Најдоцна до април, работниците и механизацијата ќе се повлечат од експресниот пат Радовиш-Штип и тој ќе биде пуштен во употреба, изјави денеска од Штип министерот за транспорт и врски Благој Бочварски. Должината на двете делници изнесува 17 километри, а вкупната инвестиција е 15 милиони евра. Досега реализацијата на терен е 65%. Интензитетот на градежните работи се одвива со силна динамика. Задоволни сме како се работи на терен и според укажувањата на изведувачот и надзорниот орган, експресниот пат може да се комплетира целосно пред договорениот краен рок во април 2022 година. Освен извештајот за текот на изградбата на овој пат, Бочварски денеска го утврдуваше и текот на работите на другите патни правци во источниот регион. Дополнително сакам да истакнам дека забрзано ја градиме втората фаза од експресниот пат од Крупиште до Кочани и очекуваме исто така на пролет 22 година и овој патен правец да биде комплетиран со нов експресен пат. Со инвестициите кои што ги реализираме во регионот даваме силен поттик на преку 12.000 мали и средни претпријатија, обезбедуваме просперитет за преку 300.000 граѓани на југоисточниот и источниот регион. Освен за економијата, приоритет на нови инвестиции е сообраќајната безбедност. Новите патишта тоа го овозможуваат, истакна директорот на Јавното претпријатие за државни патишта Ејуб Рустеми. Овде се предвидени по една коловозна и една помошна лента со ширина од 11,4 метри. Максималната брзина на движењето на возилата ќе биде 110 километри на час.